7 мај е денот на македонската полиција. Овој ден е посветен за сите полициски службеници кои неуморно се во првиот ред на одбраната во борбата против ковид-19. Министерот за внатрешни работи Наке Чулев го честиташе денот со видео упатено до сите кои што се борат на предната линија во пресрет на корона кризата. Ви благодариме за секоја минута и за секој час поминат на вашите работни места. Неизмерно сме ви благодарни за сета посветеност и за сите жртви кои што ги давате секојдневно во борбата против оваа пандемија. Сите заедно сплотени сме на само еден чекор од совладувањето на еден од поголемите предизвици со кои се соочило човештвото досега. Нека е честит денот на македонската полиција, вели во својата изјава министерот за внатрешни работи. Тој исто така информираше дека во текот на вчерашниот ден остварил Скајп разговор со господинот Мунир Шемси, кој е по потекло од Дебарскиот крај, општина Центар Жупа, а во моментов живее и е успешен бизнисмен во Република Италија. Во рамки на разговорот изразив особена благодарност што од негова страна беа донирани 30.000 евра, кои се наменети за набавка на заштитни средства и опрема за полициските службеници кои се во првите редови во справување со пандемијата од коронавирусот. Донацијата доаѓа во исклучително важно време за сите нас и иницијативата за истата потекнува токму од господинот Шемси, што дополнително дава можност на овој исклучително голем гест направен од негова страна, истакна министерот Наке Чулев. На крај, господинот Мунир Шемси посочил и дека за него претставува задоволство што во вакви моменти има можност да донира на сопствената татковина и за својот народ, при што нагласи дека во иднина стои на располагање за помош и поддршка на институциите во нашата земја.